Времена слика стои на зид од Балкан, во собата каде одамна не влегол никој. На сликата едно минато се прикажува, прашината дзирка, по споменот се тагува. Во другата соба стои маса расклатена, од човечка рака одамна недопрена. Со пајажина и прав, место чаша фрспослана. Од четири столици останати се само две. Едната без една новалка, другата без подпирач. Бледи сенки на некогашното стоење.